Ама ја имам анализа правено. Така. Ама само ова е чудо. Како да станавме гладиаторска арена. Значи, колку е нешто помизерно и колку е понавредливо, тоа е погледано, тоа е повирално. И поготово пак кога ќе почне да се пласираат оние лажни вести, лично, Да, лично, персонално за приватниот живот на човекот. Страшно е, страшно е. Често пати си била и ти жртва на Многу вакви често. малициозни. Отрпната сум веќе, затоа што знам многу да одберам што може да ме погоди, што може да има влијание, што не може, ама генерално треба да си има и некоја домашно воспитување до каде може да одите. Живееме во општество каде што мизогенијата практично А, да, тоа е плюс. на жените е страшно овде. Може да зборуваме за таа тема? Да, слободно, слободно. Јас имав цела емисија. Ама ја имам анализа правено. Така. Ама само ова е чудо. Јас сум анализирала дека имаш ти една генерација на мажи од 50 до 65. Тоа е, луѓе, страшно. Не знам зошто, јас многу често гледам дека лошите коментари, ама она тенденциозни, ниски, мизерни, Вулгарни, страшно. Мене ми се понекогаш и смешни, потекнуваат од една таква граница на возраст од мажи. Тоа изгледа вториот пубертет, вака. Па не знам.